Жестока дебата меѓу поранешните пратеници Павле Богоевски и Александар Пандов во вчерашниот магазин на ТВ21 Клик Плюс по вчерашната пресуда на екс-премиерот и екс-лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски за случајот плацеви на Водно. Пандов во обид да го одбрани Груевски обвинува за политички прогон и вели дека седумте станови на Груевски не биле на негово име. Она што е со кое што се обидува сега и понатака СДС да го прави, а тоа е тие процеси веќе по не знам колку процеси се против Никола Груевски. Јас немам таква представа нити таква стика за него дека нити па за она претходно раководство дека тоа било така како што ова судско и обвинителска власт го прави. Мислам дека постојат некои станови за кои што никаде не пишува дека тие станови биле на Никола Груевски. Во ред, осудени се сега тие луѓе. Од ваквите изјави на Пандов реагираше Павле Богоевски, кој вели дека изненаден и по се што направи Никола Груевски и натаму некој да го брани. Груевски всушност не помина лошо, вели Богоевски. Тој се избега во Будимпешта, а неговите соработници се влечат по судови. Не ми се верува дека ВМРО-ДПМНЕ се уште го брани човекот кој што од нивните членарини и нивните средства си направи финансиска империја и милионски има. Никада не пишува дека становите биле на Никола Груевски. Да пишуваше, немаше да има потреба со години да се докажува, господине Пандов. Прва работа, втора работа што велите. Значи, постојано... Ако не биле на негово име, Павле, што тогаш? Тука е криминалот. Како тука, тука, криминал... Па и мене може да ми пишат дека се проневерени пари, стекнал имот, кој што не бил легално негов, меѓутоа тој фактички располагал. Тука е криминалот и тоа се докаже. Питер Богоевски од Македонски концепт смета дека Груевски треба да се врати за да се соочи со правдата. Единствено кое посакувам е како секој македонец, така и Груевски да добие третман рамноправен пред правдата во Македонија, да се врати во Македонија и да одговара пред правдата, да ја докаже својата вина или невина и да се одлежи доколку се утврди таа вина која веќе судовите утврдуваат. Во случајот плацеви на Водно, Груевски беше прво обвинет за перење пари и противправно стекнување и прикривање имот, за кое вчера во кривичен суд доби 7-годишна затворска казна.